Во холот на зградата на Општина Штип продолжува да функционира пунктот за донирање за настраданите во Скопје. Прехрамбени производи, вода, памперси за најмалите, ова се само дел од намирниците кои денес ги донираа штипјани, а се евидентирани од страна на волонтери на Општинската организација на Црвениот крст. Денеска донатори се Козувченко, донираа 10 пакети изворска вода, но донираа и некои други луѓе по вода. Денеска се случи еден да дојде со кола и да донира 15 пакети изворска вода. Исто така тие донираат и пари. Она што е значајно е дека дел од штипјани, пред да донираат, се информираат што им е најпотребно на настраданите. Донирав преку ова мобилниот телефон, а сега ги прашувам службеничките тука што да донесем. Они ми порачаа малце вода повише да донесем, нешто прашок ќе земам. Прехрамбени продукти, ако кажат да донесем, ќе донесем. Гледам, немат ништо тука од тие прехрамбени продукти, а може некоја конзерва да земам така. Пунктот за донации ќе биде отворен и во текот на наредните денови од 9 до 15 часот, а кон хуманитарните активности за помош на граѓаните кои се погодени од страшното невреме во Скопје и околината се приклучи и Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Во официјално соопштение од Центарот за односи со јавноста информираа дека до граѓаните на овие места е испратен шлепер со околу 25 тони вода, но и дека изразуваат сочувство до семејствата на загинатите и настраданите. Од Универзитетот Гоце Делчев упатуваат апел до сите граѓани да се вклучат и да им помогнат на своите сограѓани, со што поскоро би се вратило нормалното живеење во погодените подрачја.